Две жени физички нападнати во Штипидна во Кучани. Вчера во 11 часот и 20 минути во секторот за внатрешни работи Штип, 57-годишната ВС од Штип пријавила дека на 15 12 околу 9 часот на улица Суитлак во Штип била физички нападната од ДШ. Исто така, во 21 часот во полициската станица Штип, 27-годишната КБ од Штип пријавила дека околу 19 часот и 45 минути на улица Ванчо Прќе во Штип била физички нападната од едно лице. Од секторот за внатрешни работи Штип велат дека во првиот случај против ДШ ќе биде поднесен судветен поднесок, а кај вториот случај се работи на расчистување. Освен во Штип, пријава за физички напад имало и во Кучани. На 19.12 во 11 часот и 45 минути во полициската станица Кучани 38-годишната МЈ од Кучани пријавила дека во продажен објект на улица Маршал Тито во Кучани била физички нападната 38-годишниот ГЈ од Кучани. По комплетирање на случајот, против ГЈ ќе биде поднесен соодветен поднесок.